Нормално е да има разлики, нормално е да има различни дискусии, различни размислувања, но имаме состави кога еве тоа е веќе можеби 20-тина година колку што ми е познато од периодот на 2002-2003 година кога е воведен овој принцип и во собрание и во судски совет и во совет на јавни обвинители. Но можеби е време, размислувам дека да се најде некој соодветен начин за да се најде друго некое законско решение, како предлог решение. Застапеноста сметам дека е нужна и потребна во ваквите тела, како и судски совет, но од друга страна, дали е тоа правилно и добро решение за сите овие 20 години во иднина да се применува тој начин со гласање при избор на судии? Јас сметам дека е многу најбитно да на граѓаните им овозможиме избор на квалитетни добри кадри, судии. Најмалку е битно некојаш од која националност. Знаете како, во пракса го споредувам тоа како кога некој пациент ќе оди во на преглед, на лекарски преглед и го бара најдобриот доктор, не прашува која националност е овој доктор. Битно е и судиите да бидат добри познавачи на правото, на законот, од друга страна да бидат со свој интегритет, да имаат доверба во средината кај што работат, а најмалку е битно и прашањето која националност е. Така да сметам дека во догледно време би требало тоа да биде предмет на размислување во смисла да се изнеде начин како да бидат застапени од друга страна, значи овие националности, од друга страна да не бидат пресудни националната припадност за одреден избор. Во ред во делот со разр...